На 26.5.2022 година, на повеќе локации, на местото викано Борула, Прилепско, спроведена е координирана акција по оперативната акција Гора во соработка на СВР Битола, ОВР Прилеп, Надворешната канцеларија за криминалистички работи Прилеп, СВР Велес, Одделот за криминалистичка полиција и Одделот за специјални полициски операции, како и со поддршка и помош од Јавното претпријатие Национални шуми и внатрешната контрола на Јавното претпријатие Национални шуми. Во акциската од слобода се лишени И.А., 35 годишен, С.А., 58 години, А.З., 27, Д.А., 25, Н.М., 26, М.А., 24 години, А.А., 41 година и Ш.З., 41 година, сите од Прилеп. Исто така, во акциската се лишени и седум малолетни лица. Пронајдени и одземени се шест патнички моторни возила, натоварени со дрва. Одземени се и шест моторни пили, 14 коњи и дрвна маса од околу 45 метри кубни. Истите се предадени на Шумочуварската служба на Јавното претпријатие на Национални шуми. По документирање на службениот материјал, против лицата ќе биде поднесена кривична пријава до Основното јавно обвинителство Прилеп по член 226, односно пустошење на шуми од Кривичниот законик на Република Северна Македонија.